Во рамките на континуираните активности за откривање и санкционирање на лица кои се инволвирани во производство или пуштање во промет на наркотички дроги и психотропни субстанци, полициски службеници на Секторот за внатрешни работи Тетово вчера попладне извршиле претрес во домот на 31-годишен жител на Тетовско Боговиње. Во претресот, реализиран со соодветна судска наредба, пронајдено е најлонско ќесе со непозната зелена тревлива материја, најверојатно марихуана, една зипер кесичка со семки од ваква материја, две дробилки, кутија од цигари со цвет од растителна материја, 10 пластични чаши во кои биле засадени седум растенија со висина од 15 до 30 сантиметри и остатоци од непозната материја. Сето пронајдено е фотодокументирано и со потврда е одземено за вештачење. 30-годишниот жител на Боговиње е приведен, разговарано е со него и во консултација со јавен обвинител подоцна е пуштен. По целосното расчистување на сите поединости тој ќе се соочи со пријава. Тешка кражба се случила вчера во станот на 38-годишна тетовка на улица Борис Кидрич во периодот помеѓу 7 и 13 часот од засега непознати сторители. Насилно со кршење на цилиндар бравата од влезната врата провалиле во внатрешноста, целосно ги пребарале сите простории и од плакар во спалната одзеле кожно ќесе, во кое имало повеќе парчиња разновиден златен накит и 500 евра. Вкупната вредност на одземеното се проценува на околу 2400 евра. Незабележани од никого, крадците го напуштиле станот. По извршениот увид, полицијата презема активности за откривање на сторителите.